Да нема повеќе молење и малтретирање. Штипскиот градоначалник Благој Бочварски ќе иницира формирање на таканаречен солидарен фонд во општината. Една сметка да отвориме солидарна, која што секој месец ќе можат и физички и правни субјекти да донираат средства кој колку може, за да таа сметка ја раководи човек, дали ќе биде тоа од општината или од било која институција. Ваквата идеја е иницирана од последната хуманитарна акција за собирање на средства за лекување на малата Валерија, но и од сѐ поголемите барања на поединци од Штип за помош. Бидејќи овде се соочувам со секојдневни побарувања, потреби на граѓани за лекување, за патување да отидат во странство да се лекуваат, за да отидат до Скопје да се лекуваат, немаат средства едноставно. Првата поддршка за една ваква иницијатива за формирање на солидарен фонд ја добија од граѓаните. Слагам се тоа да го има. Тоа е добро за општината. Да постои, да не се народот моле, некои имат да дадат, некои немат, некои имат, не знаат колку имат. Треба да има општината секој пат да се плаќа за мали деца, за некои болни деца, за разни работи такви, али тие да не бидат на некој на злоупотребуват, да ги употребуват парите за да нема па пари, значи луѓето па донират, али некој да си ги става во џеп, тоа не е убаво. Годишно општина Штип добива околу стотина барања за помош, најчесто за лекување или за санирање на последици од пожари и поплави. Од општинскиот буџет за оваа намена се издвојуваа околу 1 милион денари.